Синоќа пратениците на Македонското собрание ги донесеа измените на Законот за заштита на населението од заразни болести. Со овие измени од денеска носењето маски на отворено е задолжително. Носењето маска на отворено не е задолжително при спортување на отворен простор, при возење во приватно патничко возило, ако возачот е сам или со лице со кое живее во заедницата, при престојување во двор во семејна куќа со лице од истата семејна заедница или во угостителски објект каде се применуваат специфичните протоколи за заштита. Маска на отворено нема да се носи ако се користи друг тип на заштитна опрема, специфична за определено работно место, ако лицето е помладо од 6-годишна возраст и ако лицето има специфична здравствена состојба. За непочитување на новите законски обврски ќе се пишува казна од 20 евра за неносење на маска. Со законот самоизолацијата е задолжителна при тестирање за ковид-19, од закажување на тестот или самото тестирање во добивање на резултатот, а самоизолацијата продолжува ако резултатот е позитивен. За прекршување на самоизолацијата, казната е 50 евра.